Председателот Ѓорги Иванов денес и официјално го почна вториот петгодишен мандат. Во својот говор, посвечената изјава за неговата инаугурација, Иванов истакна дека ќе биде председател на сите граѓани без разлика на нивната етничка, верска или политичка припадност. Тој дополни дека нема да прифати идеи или предлози кои би го загрозиле македонскиот идентитет, македонската нација, македонскиот јазик и македонскиот модел на соживот. Уставот, врз кој се е заколнав, исто така ме обврзува да го бранам уставното име на нашата држава. Затоа, нема да дозволам промена на уставот со цел промена на уставното име Република Македонија. Во однос на надворешната политика, Иванов потенцираше дека Македонија ќе остане доследна на европскиот и евроатланскиот пат. На инаугурацијата на Иванов не присуствуваа претениците на ДУИ, за кој Иванов не е легитимен председател, а не присуствуваа и СДСМ и НДП, кои не ги прифатија мандатите.